Добро вечер. Недела 21 часот, време за емисија во Центар на YouTube. Сум Васко Кефто, почнем ми глече. Ви сте на вистинското место, зашто, бидејќи ви и јас имаме право да знаеме вистината. Едно бомба интервју, одлично интервју со Филип Петровски, трае 80 минути. Останете со нас, да не должам многу, 80 минути со 80 минути. Заедно со најавата некаде околу 81-82 минути, одлична емисија. Останете со нас, сигурно нема да зажалите. Честито победа. Ова е трик прашање? Не, не, ви честитам победа, викавте браво, Мицко, победивме, па го предлагате Апасиев за министр за правда. Да. Така да, да ви честитам победа. Благодарам. Да ви се множат. Ако мислите дека на мене треба да ми честитате, благодарам. Не, не, па вие сте делам. А ја мислам дека треба Апасиев да се стави министр за правда. За малку ќе го ставеа. За да се демаскира. За малку ќе го ставеа. Инаку, многу ми е жал. Многу ми е жал што тоа што го пишував, 99% од луѓето не го разбра со каква конотација, дека е сарказам. И на крај морав да објавам и статус дека па нормално е сарказмот да не ми го разберат. Значи, вие всушност не треба да ви честитам. Вие сте натажени. Не, гледате, мене ми е све. Вас ви е тешко дека победил Мицко. Не, мене ми е све. И сте отишли у сфера на сарказам, за да можете реалноста да ја поклопите, така? Не. Туку? Не, мене ми е све едно. Јас не учествувам во изборите и јас сум само коментатор на реалноста. Кога се шири лага и се демистифицираат работите, тука сум со сарказам, оние што може да бидат освестени, оние реципиенти што го уклучуваат IQ-то и својата квота на интелигенција, да разберат дека некој лаже. Ама и се ребрендиравте? Нели? Еве плава машна или светло сина машна. Сега... Тоа е новата боја на ВМРО или веќе не е црвена боја, ја сменија бојата на плава. Не, Мицковски ги стави боите на тоа се вика беркло, односно мечја шепа. Тоа е дел од LGBT спектарот. Добро, тоа е сега за кампањата, но како партија, како ребрандирана партија, вие се вратите на плавата, за да сама е сменен или плавата се врати на црвената, така да машната ви е во тон и во правец на промените. Му се јавивте на Мицковски? Во тон со Мицковски? Да, му се јавивте на Мицковски? Не, па нели операција правеше, ми беше незгодно да му вртам. Нели го владеше Миленко Неделковски од гробот? Не знам. Или од нешто подале? Имаше еднаш дека бил на гинекологија, па дека бил на кардиологија, и на крај испадна дека вадел масно ткиво. Имало операција од анусот, му го странувале Миленко Неделковски. Да не ве боцкал Миленко, па се му враќал? Не. Не, Миленко е... Миленко е парадигма на извршител од со ниска вредност. Петровски, и се извинувам што го спомнам и не бите не генерално, меѓутоа. Да, јас не знам зашо. Они се таму вовлечени во тоа. Јас не знам зашо го спомнав. И нека останат таму. Ја не знам зашо го спомнав. Гледате дека јас не спомнам. Ме напаѓа. За да не биде дека се договарани емисиите, Васко. А вие значи го напаѓате за да се види дека за да не биде пошто мисла дека јас сум овде редовен гостин, па ми им смета дека доаѓам. Па нели не следа. Јас бирам да дојдам тук. Нели не следа кај пиеме кафе. Точно. Како се договараме не со не само што не следа, да. Не слика. Не слика. Па имаше два пати луѓе со охридски регистарски таблички што не слика. Имаш. Што беше објавувано или што не беше објавувано. И во Кавадарци исто не следа. И во Кавадарци не следа. Точно. Можем ли да кажеме за нашата посета и средба на Кавадарци? Секако. Што ни беше не понудено? Нели вашата емисија да, беше... Имате право да знаете вистината. Гледачите, народот имаат право, да знаат вистината. И сакам да ја знаат вистината. Ние бевме викнати во Кавадарци. Да. И ни беше понудено да се сретнеме со Христијан Мицковски. Да. Ни беше понудено од Митко Јанчев. Да. Тоа е некаде... Мите лимонада, како што го вика, што пред го да го кандидираат. Мите сода вода, мите лимонада, да. Ме финансирал... Ме ама ние никогаш не го нарековме мите никогаш, лимонада. Никогаш. Ме финансирал, да. Нели ми давал пари и така натаму и така натаму. Нели сите тие приказни ги слушавте што бе? Да. И на таа средба... Митко Јанчев ни понуди да имаме средба со Христијан Мицковски. Што мене ме изненади. Така. Бидејќи нема контекст за такво нешто, нити има потреба од моја страна. Меѓуто обезбедувањето на Митко Јанчев е обезбедувањето на Никола Груевски. Точно. Тоа е на исто обезбедување. Точно. И тоа не е од сега. Точно. Тоа е во континуитет. Точно. Значи Никола Груевски точно знае што прави Митко Јанчев, како прави Митко Јанчев, каде оди, кај се движи и така натаму. Па нели му се јави на телефон пред нас? Пред нас му се јави. Комуницира. И тоа беше пред и тоа на прв повик? На прв повик беше. И тоа беше само неколку дена после средбата на Никола Груевски со Никола Тодоров во Будимпешта. Што значи или се интимуси или беше договорено ние кога ќе дојдеме да се јави Груевски?
И тогаш ни беше кажано дека имал средба пред притварањето на Јордан Норце Камчев, на таа средба во Кавадарци, тоа е некаде март месец, април, ако не се лажам, дека била понудена главата на Христијан Мичковски. Потврдувам. Тоа е точно од збор до збор. Тоа беше пред не последната среда, предпоследната среда, а на последната среда беше понудено да се сретнеме со Христијан. Со Христијан. Со формулација помал е сега од маково зрно, дека Мицковски помал од маково зрно и ќе прифати се. Да. Сега разговара со што ти го прифати човекот на Вице Заев. Ните ли му нада? Го прифати за човекот на Вице Заев да биде негов кандидат. И сега го напаѓаат Митко Јанчев дека го немало два дена кој му вртел Христијан Мицковски, не знам дали е тоа точно. Во дел од медиумите се објави таа информација. Тоа е небитна странична патека. Ова беше патеката која што беше битна за анализа според мене, затоа што ако се сеќаваш кога јас му не му дадов одговор дека сакам да се сретам. Не, не му одговоривме тогаш. После ти вршеше притисок да се сретнеш сам. Сам да се сретнам, така беше. Ако Филип Петровски не сака, сретни се ти сам во Белата палата. Да. Тоа беше за да те дискредитира. Така е. Така е. Тоа е еден процес. И да те сликнат. Да, тоа е еден процес. Да, и ти веќе кога ќе искочиш дека си земал пари, завиша филм и така натаму. Се земаш пари од Зајев, утре земаш пари од Мицковски. Предходно зима па Сашо Мјалков, од Хари Костов, од Трифон Костовски и така натаму, нели? Нема од кој не си земал пари. Како вика Сонја, сопругата? На секој напад таков по 1 евро да зимаше, ти милионерка беше, бидејќи има милион такви. Ја викам од нивни уста во Божји уши. Да. Значи, ама не беше, е така. Значи не беше понудено, не одбивме. Да. Но очигледно дека другите не одбија. Така е. Ни една листа. Така е. А беше подготвено да има многу листи кои ќе земат гласови од Христијан Мицковски, ниту една листа не беше направена. Ниту женска листа, ниту листа во Прилеп, ниту листа во Битола. Сето тоа беше смирено, санирано, ставено под маса и така натаму. Точно. Тоа индицира дека всушност е направен напор сериозен од Будимпешта. Сите што се лоцирани како неистомисленици на нели, таа инфраструктура која што е насадена од Груевски, ја пак ќе подсетам, конгресот во Валандово беше нелегитимен. Немаше мнозинство, Мицковски е нелегитимно насаден во партијата за потребите на Груевски. И на овие локални избори, Груевски му помагаше да нема никакво одстапување гласови со листи, граѓански, независни, со некакви таму ликови што се појавуваат и кај тебе во емисија, што идат на други емисии, кои што велат дека имаат некакви фракционерски размислувања, некакви реформаторски размислувања, тие ги купија со свегаки. Така е, па Питко, значи, купени се со све гаки. Митко Јанчев нас. Како знам? Нас дозволи, каже. Како знам? Ајде. Знам затоа што сите тие се во главном што ги купуваат од Белата палата, се нудат на продажба и по амбасади. Па кој ќе ги купи една амбасада, се нудат на продажба од друга амбасада. Па кој ќе ги дознае другата со првата амбасада, остануваат во ситуација само да може да влезат во Белата палата. Патени се со 4 амбасади. Така е. Се нуделе ке србите, се договориле, предходно се нуделе ке бугарите, се нуделе ке грците и им е затворија вратата во Америчка амбасада. Така е. И сега се нуда да бидат вице-премиери за евроинтеграција кај Христијан Мицковски. Па и тоа, за малку, нели? Што не да, е напре, за малку, да. Што не е напре, и што не е напре влада. Како ја пасијав што за малку? За малку не стана министр за правда. Да. Притоа, Ивица Комшија Конески и синот на Сашо Мјалков, кој беа фронтмени, нели, на процесот или на мери од коалицијата, има средба со Христијан Мицковски, објавио им се во центар, ги имав информациите, никој тоа не го демантираше. Значи има средба и Ивица Комшија Коневски работеше за Тимчо Муцунски на изборите во општина Аеродром. Гледате, целата таа структура, целата таа групација, мери од коалиција така натаму и така натаму, беше вградена во изборната победа на Христијан Мицковски. Од после земено, иницијативата што беше за предвремен конгрес, што требаше да резултира, нели, со поставување на изберен лидер од делегатите на место на волја на Груевски, се гледа дека повикувањето, односно собирањето, нели, и подоцна стигматизацијата како една мери од групација, се гледа, мене ми се чини сега дека беше само да се лоцираат пред локалните избори тие што се незадоволни, да се види кој колку има влијание и како може истите да бидат неутрализирани. И во 90 и 5%
од случаевите на овие локални избори, истите беа неутрализирани, односно купени, соодветно на тоа колку вредат. Да, да се понудија. Да. Стока пари, стока, беше направено. Да. Па синот на Сашо Мелков посетил одредени портали, па ги прашал дали имат проблеми, како се со здравје и така натаму и така натаму. И одненас целата таа групација работеше за Христијан Искрски. Таа групација која сакаше да го руши. Да. Останавте само вие мери од коалиција да биете, нели тие веќе не се мери од коалиција? Ама ако сум ја мери од коалиција, сите... барем нека ми го дадат мериот. Да. Па не е проблем, да може да ви го дадат. Не, не може да ми го дадат. Мериот. Не може, никој не дава. Вас само нешто за вас за само нешто. Крастата ви ја дават на мериот коалицијата, меѓутоа мериот. Да, за жал стигматизацијата остана. Мене апсолутно бевте 80-90 луѓе, таму бевте 80-90 луѓе. Да. И тие веќе не се мери од коалиција, само вие сте мери од коалиција. Па веројатно. Кој што Даштевски не бил никат у Демократска десница, десница. И кој што Тони Шанац никат не бил во Обединети за Македонија. Како што Натали Ивчева не била. Кој она не била. Значи, сите они не шетале по партии. Само вие. Мицковски не бил во Народна, не бил предходно во Либерално-демократска партија. Само Филип бил негде другде. Петровски. И нападите на оваа емисија ќе бидат по таа линија. Петровски. Ама мене ми е апсолутно се можеме ли да ги објасниме тие три средби со Никола Тодоров? Може, како не. Бидејќи нели бевме, нели бевме следени? Да. Бевме пратени, да. Беше објавувано, сме се сретнали, намерно беа ставани погрешни. Фама се правеше. Да, намерно беа ставани, кажувани погрешни адреси, да. Или погрешно им беа презентирани работи. Да. Ние договоравме интервју со Никола Тодоров. Точно. И тој во два или во три наврати прифати интервју и еден ден пред снимање на интервјуто постојано го откажуваше интервјуто. Точно. Или имаше погреб, или имаше делчо, или се појави на Телма, не е битно, значи три пати го одлагаше интервјуто. Нено од тие средби, Никола Тодоров категорично кажа дека во моментот кога Христијан Мицковски станува генерален секретар на партијата, да. Тој го проверува во списокот на членови или во членството на ВМРО ДПМНЕ и не наоѓа име Христијан Мицковски. Тоа беше кажано од Никола Тодоров. Точно. Во присуство ваше. Па би било убаво да дојде присуство... тука во емисија кај тебе да го изразговарате тоа. Тоа значи дека е манџурски кандидат кој е намерно не го кажа само тоа, не го кажа само Никола Тодоров и другите присутни тука да не ги именуваме. Да не ги стигматизираме. Да. Исто го потврдија кои што имале увид во документацијата на општински комитет Карпуш дека лицето Христијан Мицковски не фигурира како член на ВМРО ДПМНЕ. Фигурираше како ВМРО-НП на Лјупчо Георгиевски, предходно како ЛДП, меѓутоа не фигурирало како член на ВМРО-ДПМНЕ. Тоа беше тогаш парата. Тогаш не, да, тогаш не. Сега они може да си прават нели реконструкција на историјата да враќаат, пошто нели во една прилика рече од 94-та дека бил кандидат на ВМРО-ДПМНЕ, односно член. На ВМРО-ДПМНЕ. Да, да, така зборуваше. Така зборуваше за Ратустра, сам за себе зборуваше од 94-та дека бил. Бил ли член на млади на кој вие сте председател? Не. Значи не го знаете. Не. Он беше дури против кандидат наш. И всушност... Од 2000-та година кога имаше битка за сојуз на студенти, при што не е тајна дека и ВМРО и СДСМ кандидираат кандидати, и тоа е така од, да речеме, 90-та година, предходно биле само од на сојуз на комунисти лидерите на студентите, и има видни имиња до 90-та година што биле лидери на студенти. Меѓутоа, 90-та година се почна со една процедура каде што и ВМРО се обидуваше да има своје влијание меѓу студентите. Така што ние во 2000-та година, која јас бев председател 99-2000-та година, ние се кандидиравме наш кандидат. Е на тие избори на сојуз на студенти, Христијан Мицковски беше против кандидат, се бореше против нас. Значи, он не беше кандидат на ВМРО, он беше кандидат против ВМРО. И сега како тоа ќе го објасни? Сега вие сте, ќе лажа? Сега вие сте... Само со уништување на документи? Вие сте Джони Вокер шетач, нели, да. Кој ги шета партиите. Oh, I don't care. А тие не се. А вашиот човек, например, Александар Даштевски, гледате, во два или во три процеси е клучен играч, клучна фигура на разврските. Дава основа за политички азил на Никола Груевски, со фингерпринтовите, го забавува изборниот процес, се случува нешто како инженеринг во Америка, кога гласачите на демократите и републиканците им се дозволува да гласат од дома, овде во првиот изборен круг, кога е забавен процесот нели на гласање, еден голем дел од луѓето, кои се, може би, симпатизери на левата опција, добро. Но не би седеле по пола саат или по 45 минути да гласат, за разлика од луѓето кои се ВМРО да помене, кои се кош како војска. Се дисциплинирани излегуваат веќе во 8 сат на саба или така натаму. Значи тој Александар Дашевски станува клучна фигура на
изборните разврски во Република, и на политичките разврски во Република. Секоја чест. И никој не спомна дека сменил партија, само за мене. Да, само вие. Се спомнува менувањето на партија. А вие ги нарекувате и кабана на сите конгреси, него е Александар Пандов. Тоа е точно. Иако не се делегати, тие се членови на сите или се присутни на сите конгреси на. Значи не само они двајца, повеќе луѓе беа однесени таму 2017-та. Значи, знаеш како, јас сум кажал тука во емисија и ќе повторам пак, мене не ми е тешко. Ставови многу тешко менјам, посебно ако се базирани или се повикуваат на факти. Ако се погледаат фотографиите од конгресот во 2017-та, ќе се види дека целата таа линија на луѓе поставени околу Груевски, околу Мицковски, најголем дел не се делегати. И никогаш и никаде не искочија конкретни податоци што на вистина се случувало. И ова Ландова. Да, а мели, народот има право да знае. И сега излегува дека мене нешто таму не ми се допаѓало, не било точно, се покрива со пропаганда една историска вистина, дека Конгресот е нелегитимен. Да, меѓуто сите забаравија. И Антонио Милошевски, и Илје Димовски, и сите главните. Да. Напаѓачи на не беа на конгресот. Кој не беа на конгресот. Сега се наградени. Кој го смета дека конгресот е нелегитимен. Да. Сега се наградени. Се наградени. Зашто се наградени? Затоа што тие луѓе имаат мала интелектуална и посебно морална и етичка вредност. Тоа се луѓе кои што ВМРО ДПМН го доживуваат како работно место, односно извор на финансии, и они се спремни да ги таргуваат своите ставови за финансии. Јас не сум спремен. И никогаш не сум бил спремен. Антонио Милошевски беше член на оној штрекувачки одбор кој што вие го водевте. Протести 97 година. Големи да. Протести 97 година. Само два дена, пошто после два дена се замина. Се замина. Да. Па се беше, разболе. Па беше дел на вашето раководство, ако не да. Се лажам. Да. Па главните проблеми во вашето раководство беа како да го елиминирате поради пробугарски ставови Антонио Милошевски. Но не беа проблеми. Он беше елиминиран едногласно. Едногласно, така? Затоа што никој не го сакаше. Прво, не е за него проблемот што е он пробугарски или промакедонски настроен. Тоа е еден извореден, типичен пример на мизантроп. Човек кој што мрзи луѓе. Он беше у конфронтација со сите околу него. Пандов ви беше тогаш генерален секретар на младе? А Пандов ми даваше оставка заради Антонио. Не Милошевски. Да. И се истиот Мандо вели дека Антонио Милошевски... И Гиевски ми даваше оставка ради Антонио. Игор Гиевски. Ама ја ги чувам тие документи. Сега Пандо Паско, вели... Ја имам една компаративна предност. Јас ги чувам дека, сите документи. Дека и може ако овие, нели, утре што ќе се јават коментатори сакат, да им ги објавам на Facebook или на мојот сайт Филип Петровски МК, ќе ги објавам да читат што пишувале Пандов и Гиевски за Антонио Милошевски. Ја ги чувам тие документи. Пандов сега смета дека Антонио Милошевски е еден од најинтелигентните политичари. Тоа е таа трговија, интелект и морална и етичка, морални и етички особини и квантум за пари. Ако е тоа принципот на делување во македонската политика, јас го отфрлам и не ми треба. Игор Гиевски е еден од најблиските соработници на Христа Мицковски. Да, и му ги води бизнес операциите. Такви информации има. Такви шпекулации. Ние нешто загадна. Не само он и Ефто и другите тие. Ние... Тоа е народњачката екипа. Екипата, екипата која ВМРО, е... од ВМРО народна дојде во ВМРО да помане. Да, у пакет. Во пакет. Да. И тоа е сушност јадрото кое стои сега за Христијан. Кое што денеска владе. Владе со ВМРО да помане. Да. Затоа и пасивен може беше Лјупчо Георгиевски на овие избори. Веројатно. Бидејќи Лјупчо Георгиевски имаше став 2017 година дека Мицковски е можеби најдоброто решение за лидер на ВМРО ДПМНЕ. Тоа е ставот на... Знаеки е позадината дека доаѓа од народна, зашто да не го пофали? Игор Гиевски го спомнавме минатата емисија. Да. Клучна функција во врвот на ЕВАНА. Да. Ваш наследник на функцијата претсател на млади на ВМРО. На моја интервенција. На ваша интервенција. Кај Лјупчо Георгиевски. Во конфликтот или во расколот Никола Груевски и Лјупчо Георгиевски завршува Лјупчо Георгиевски. Така е. Неговата сопруга требаше да биде генерален директор на Македонскиот Телеком. Така ако победеше Мицковски лани. Лани на изборите. Да. Така. Мајка Јелена Гошева беше претсател на Уставниот суд на Република Македонија. Точно. А Слободанка Гошева беше прв човек на она државна пописна комисија на оној неуспешен попис 2011 година, кога се потрошени 8 милиони евра. Кога е уништена цела документација, има кривични пријави против Никола Груевски, дали се процесирани, не знам, и против Али Ахмети. Значи тоа е тоа семејство кое му дава една стравична логистика на Христа Мицковски со тоа семејство исклучите... има и други функционери, само да не ги именуваме.
Значи, не постои член на тоа семејство што не е инкорпориран во државни институции на високи позиции. Вие сметате дека тие се идеолози на она стратегија мали хидроцентрали? Јас мислам дека да. Дека тоа е таа екипа? Да. Значи, малите хидро... Мене ЕФТО изворно ми има, кажано, пред Конгресот во Валандово, кој се видовме, бидејќи ние се знаеме од поодамна. ЕФТО е... Орце Стефкус, да, така ли се? Да, со надимак ЕФТО. ЕФТО е од Телчево, да. И пак може да го поврземе со Гиевски и со ова сега што искочи како проблем околу Евана. Е, сега, само да кажам, мене Орце вака ми кажа, извини, ја не можам да бидам за тебе во Валандово, јас сум управител у фирмата на Мицковски. Тоа ми го кажа он мене во кафе Змија во ГТЦ. Тој беше... Ја му реков, немам никаков проблем, тој... за кој ќе бидеш. Тој беше дел од вашето младинско раководство? Не, тој беше дел од Гиевски. После мене. После раководството? Да. Дел на раководството на Гиевски? Ја беа втората постава. Значи втората постава? Да, да речам втора лига, да. И се уште мислам дека се интелектуално и на било кој начин, освен со способноста за криминал и врзување со подземје, луѓе од втора лига, да не и трета. Лете, сега излезе одредена афера, која е многу интересна афера, се објави во некои од македонските портали. Ние ја следевме, ја анализиравме, да, целата таа афера. Околу, еве што вели, например, Фокус, да, во својот денешен, да, односно вчерашен, да, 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 напис, дека пред истражната постапка што ја отвори управата за финансиска полиција, води кон членови на ВМРО-ДПМНЕ кои се сомничат за нелегално финансирање на политичка партија. Обвини се да само во некој, да, своја сообщение. Да. Значи, тука нели стануваше збор за пратеникот Јован Јулевски, да, после се покаже дека тоа не е точно, дека станува збор за неговиот татко. Меѓутоа, формулацијата е дека близки пријатели на лидер на една политичка партија. Тоа е кичен кабинет. Се заменети, значи, и се вклучени, да, во целата оваа афера. Можеме ли да објасниме оваа афера, што е како суштината на афера, бидејќи вие знаете што може е суштината на оваа афера? Јас сум упатен многу во ова што се случува. И ова е срам за државата. Срам за Евана и срам за ВМРО-ДПМНЕ. Евана Електрани. Тоа е компанијата. Да. И треба само да тоа поверите... е керка фирма на Евана, која што треба да се занимава со инвестиции и да обезбеди на Македонија, да речеме, некоја енергетска независност. Тоа сикат фотоволтаици. Тоа сикат фотоволтаици. Не само тоа, фотоволтаици, ветришта, се да се користи. Тоа е енергија на еднина, еколошки. Тоа би требало да биде нешто што сите би не интересирало и во кое што сите би биле ние дел. Купена е нива, да, каде што квадратен метар чини 0,5 евра, а е продадено, како што се вели во овие текстови. Така објава Фокус, точно. Како што објава за 400 евра. За 400 евра. Еве, ја ќе кажам, нема да употребам имиња, се надевам дека некој ќе ме тужи од овие битанги и пропалици што ја водат оваа процедура на крадење на Евана и на македонскиот народ, а истовремено кука дека сме имале енергетска криза, што се битанги, олош. Најголем олош, сокриен во политичките партии, поврзан со политичкото и физичко подземје, кои што ги користат сите алатки за лично збогатување. Ја знам друг случај, не овој случај. Друг случај каде што на човек му е кажано, ќе ги купиш нивите за мали пари и после ќе ни ги препродадеш на нас, парите ќе додат од Евана, фирмата што е за инвестиции на Евана, разликата ќе извадиш и ќе ни ја дадеш у кеш. Зато викам, тоа се битанги. И оваа држава мора да стави крај на таквото користење на политиката и политичките партии и врските со некои лидери султани за лично збогатување. Зашто на крај овој народ мисли дали ќе останеме на свеки оваа зима. И викате дека тоа е тој кичен кабинет околу, да, Христијан Мицковски. Да. Имате некои информации, имам, некои, да, докази? Точно знам кои луѓе се умешани. Се надевам дека ќе треба и на суд да објасне. Тој е сериозна операција. Има и сведоци. Тој е сериозна операција. Да. Кој ние читавме она кој ние читавме она операција Конски скок, која ифеме се објавуваше, и нели, да, подосна се и смева, да, порталите под контрола на Дувло, целата таа екипа на Дувло и така натаму, со анализите на ифемес. Да. Таму се кажа дека станува збор за некои 160 портали, кои се вмрежени, кои функционираат, кои се исфинансирани. Нон пејперот на Јанше е составен дел на целата таа
операција. За да се создаде миле, дека така треба. Јас не сум сигурен дека се тоа исклучиво пари на Виктор Орбан. Јас многу повеќе би поверувал дека таму може да се некој десно екстремни германски фондови, фондации и така натаму, но тоа е работа за некој. Може малку и руски пари да има. Па веројатно, чим имате десно може екстремни. Може и турски пари. Може да има и турски пари, бидејќи многу пари влегоа во изборите. Точно. Јас не можам да сватам како може државата која е членка на НАТО, но со несолко село без кучи, неколку швајцарско сирење без никаква одбрана. За тоа ќе си го обвините, односно ќе си го прашате зајав. Апсолутно. Затоа што се конформира и они навлегоа во исти тип на криминал, те тендери ваму, те тендери онаму, место да ја водат државата таму кај што рекоа дека ќе ја водат. И затоа е добро што ги изгубија изборите. Ја немам ништо против, ништо против Мицковски да дојде на власт. Ја имам проблем што знам што стои во позадина. Ете, Петровски, прво беше објавен оној атлантски скок или како се каже оноа операција, тоа беше лани Атлантис, да. Атлантис операција за 2018 година. Па каде е тоа досие? Го нема. Нели го објави 1600 страни дека имало? Нели јас сум спомнат? Така е. Луѓето што се спротивставуваат на промената на името. И тоа досие. Нели реков тука јас? И тоа досие го објавува човек кој е на висока функција во Агенцијата за национална безбедност. Да. Каде што сопругата била на високи функции во мандатот на СДСМ, вие гледате како таа разузнавачка битка се случува во СДСМ. А во позадина стои Зоран Верушевски, кој ги влече конците на целата таа екипа. Да. Тоа стануваше една пресметка во разузнавачкото милие, кој точно знаеше дека ги губи своите позиции. Таа функционерка беше трната во аферата Рекет. Зоран Верушевски требаше да биде заменет и испратен амбасадор да биде во државата Израел. Имаше два крајни рока, не беа испечатените два крајни рока и почна процес на рушење на Зоран Заев. Тоа не значи дека Зоран Заев е цвеќе. Не. Тоа не значи дека Зоран Заев треба да биде бранет. Има направено милион работи. И е недостоинствено вие да поднесувате оставка после еден изборен пораз на локални избори. А уште поглупо е да прифатите кампања и стратегија на ВМРО ДПМ дека локалните избори се историски избори да се биде или да не се биде. И тоа го прифати СДСМ. И пиар стратезите на СДСМ и беа декласирани нови избори, тоа не треба да се стави под тепих. Се неработници. Така е. Конформирани. Така е. Сите по 20 кила имаат качено од јадење државна жива, храна. Жива мера. Сите имаат по 20 кила качено од јадење државна храна, од подписот што го имаат за репрезентација. Значи, ние сме тотален хаос како држава. Проблемот е што мислам дека Заев, таков каков што е, нели, знаеме сите негативности што ги има, и ние сме си смевале со него цело време. Јас сум бил најголем негов противник до доаѓање за премиер и после тоа. За разлика од овие што ги чуваат успиени, како Данела и други, кои што да не се испрљале. Пошто да подсетам мене, Груевски, кога во пред Валандовскиот конгрес, кога му реков дека ќе се кандидирам, ми рече, па не, ама ти во јавноста си многу испљукан. И ја му кажа, па да, испљукан сум ради тебе, ради твоите телефонски разговори. Мои телефонски разговори нема, има твои. И така он го вади Мицковски како не испљукан како сега што извадија Данела. Они секогаш си имаат джебни кандидати. Манджурски кандидати. Да, манджурски кандидати. Кои ги чуваат во смисол на штима, да, на фреквенција за слушање. Така и тоа е точно. Но при тоа ги чуваат. Нормално ако го чуваш некој во фрижидер, како ќе биде испљукан? Ја бев тој што се бореше против Заев и одеднаш сега јас сум бил за Заев и не сме чинеле. Вие сметате дека Никола Груевски ја склупува целата оваа групација? Да, точно. При тоа, не е само коалицијата Мериот, тука имаме и една коалиција која се каже Кондар Таденауер. Да. Кашо беше Илја Димовски, кашо беше екс-премиерот, екс-генерален секретар на ВМРО ДПМ. Василка. Василка, нели, Поповска, тренерска. А чиви играчи се тие? Твои денес? Па не се. Заев денес? Тоа се играчи во Никола Груевски. Па да. И одненас целата таа групација, со Илја Димовски на чело, се префрли и стана најблиски соработници на Христијан Мицковски. Да, тоа е сигналот. Сигналот беше добро опишан на анализа на ИФМС, која што не ми требаше мене некој да ми ја даде, меѓутоа индикацијата е дека барем им ги фатиле начините на кои што делуваат, тоа беше сигналот да се обединат пред овие избори, да ги истурат сите пари што треба да ги истурат, да се направи Македонија нов Афганистан. Значи, идејата е таа, да се истиснат американците од тука. Јас не викам дека сум проамерички или проруски човек. Мене ми е небитно. Јас сакам да можам слободно да коментирам. Меѓутоа гледам дека е направена сериозна операција,
u koje што не се главни ликови, не знам, Груевски, Орце, Сашо и другите. Скриени се тие? Не, не, они се, не се скриени, они се понебитниот елемент. Они се само катализатори низ кои што проаѓаат парите да дојдат до инфраструктурата. Бојлер систем. Да, главната инфраструктура се моќни странски држави, центри, кои што сакаат од овде да направат втор Афганистан. Американците да се повлечат и да настане прераспоред на картите на ова геостратешка точка. Тоа беше со референдумот. Тоа е... Значи тоа е операција која почнува веќе 3 или 4 години. За референдумот не се сложувам, та има континуитет. Но пенетрација дека имало, имало. Затоа ја велам досие Атлантик од 1600 страни. Македонската држава, македонската јавност треба да го има на увид. Јас сакам да го прочитам. Значи, сите треба да знаат што се случува. Ја не дебатирам и не коментирам за вашето предлога. Не, ја не, велам, јасно. Ја велам дека народната волја и тогаш некој сакаше да ја злоупотреби. Да ја стави во одредена, да ја стави во одредена функција. Не, не се сложувам. Говорам за странски, не, не, апсолутно, не, не, не. Па ние, знаете што, тоа сме го гледале во други држави на Балканскиот полуостров. Инструментализацијата доаѓа на ниво на конфронтација Москва-Вашингтон или Москва-Брисел-Вашингтон. Но определбата на македонскиот народ беше да не се менја во името. Инструментализацијата доаѓа од страна на Заев, кога он прифаќа да го врзе промената на името во референдумското прашање со НАТО и ЕУ. Петровски. Или комплексно беше прашањето. Нема се извинам. Ајде. Прво, најголем добитник на неуспешниот референдум е Никола Груевски. Бидејќи си замени од Република Македонија. Бидејќи им беше дозволено зелено светло се замени и да ги тргува. За да ги даде и да ги тргува осумте пратеници. Точно. Притоа, вие знаете дека со Крсто Муковски беше понудено преку Никола Тодоров да се сними интервју. Кај што да. Крсто Муковски би ги објавил SMS пораките кои му биле пракени од централата, од Мицковски, од Ацо Николовски, така натаму и така натаму. И кога се издоговорија... Голема штета е што да. Народот остана да не ги добие, скратен, да не ги добие за вистината, да. Одеднаш кога дојде сигналот од Будимпешта, не таласај, сите да. Тие заборавија на тоа што сме се договарале за интервјуа да бидат направени, да ја кажат работите, за да може да се ослика вистината. Да. И ние видовме во овие 10 дена, после победата на ВМРО-ДПМ на локалните избори, да. Како одена Северна Македонија стана реалност. Да. Како скафандери почна се пајава до парламентот, а предходно 6 месеци беше тоа исмевано, напајано. Како одеднаш целата таа политика која 4 години се водеше од страна на опозицијата, да. Беше изгазена, погребена за 2 недели. Само да се дојди до гола власт во Република Македонија. Па дури се демаскираше Левица. Левица ја масакрира, не ја демаскира. Не, не, се демаскира. Они беа добро сокриени да извлекуваат, па нели беа луѓе на Заев. Така е. Како одеднаш безусловно застанаа позади Мицковски. А затоа велам треба му се даде да биде министер за правда. Апсолутно согласен. Све што ветел таму уставни судови, апсења ова. Кепси, да неке менува, албанци. Значи треба да му се даде можност да видиме човекот, како ќе го поништи признавањето на човекот, Косово. Човекот го повлече својот подпис од списокот на луѓе кои барат смена на власта. Да. Само да им удоволи... Кој што го вреѓа? Да, само да им удоволи на албанските политички партии. Е така завршува борбата за македонски национални интереси. Греота. Така значи, завршува ветувањето да дека ќе се раскини преспански. Значи така завршува секој Матија Губец патриотизам во Република Македонија. Сега да се вратам малку на афганистанското сценарио. Значи тоа може би започна со пенетрација за време на обидот да спасиме за референдумот да не се промени името, но сега беше повеќе одвидливо. Значи сега е повеќе од видливо дека некој овде сака да го доведе во прашање НАТО. Значи не нашето учество во НАТО. Способноста на НАТО да одговори на предизвиците на дестабилизација на држава на хибридна, која што е членка на хибридна која што е членка на НАТО. На хибридни значи, процеси. Ако не може НАТО да одговори, тоа значи дека НАТО е капут. Минато. Така е, нека нема потреба. Ако американците не може да одговорат, тоа значи дека американците имаат втор Афганистан. Само што овој ќе биде поголем Афганистан. Бидејќи во срце не во смисла на жртви не, не. И како, бегање како со авиони порака, како во Кабул. Како порака. Пораката е многу посериозна. Затоа што ова е веќе срце на Европа. Ние сме членки на НАТО. И нас во еден исти временски да. Прот ни се случува. Да.
Реджеп Тајип Ердоган да се закано дека ќе протера 10 амбасадори, меѓу нив 6 амбасадори на земји членки на НАТО и на Европската унија. Ама се повлече. И се повлече. На крај атерираше. И Република Македонија, која е членка на НАТО, да биде поразена идејата за НАТО. Е сега. Изворно, која тоа ќе го спуштиме во нашиот визир, во нашиот кадар, што го имаме прошлата недела, дека ќе станува шпицниот кандидат конечно премиер и овој ќе станува министер за правда и така натаму. Вие можете да видите дека никој од нив не верува во тоа што го зборува. Никој од нив не верува дека ќе се поништи Северна. Никој од нив не верува дека ќе се поништи Преспанскиот договор. Никој од нив не ги користи тие флоскули за ништо друго освен да се добере до власт. Еве еден пример. Беше направена штих проба, која што беше искористена максимално како пропаганда во Штип. Не подпиша Северна, подпиша Република Македонија. Овие советниците на Левица и советниците на Мицков. Не, тие се на Мицковски советници, не на ВМРО. Значи, они подпиша. И настана што настана, до овие денови разврската, дека тоа било неуставно, дека мора да направат нови изјави или ќе биде блокиран Советот на Обштина Штип. Умеѓу време, тоа беше искористено како еден епски патриотизам. Еве ги нашите, укинавме Северна, во крај. Воопти на аеродром се укина Северна. Чекайте малку, у колку обштини победи во мора да помане? 42. Па зашто сите обштини не го направат истото? Која државна инспекција може да ги блокира 40 града? Ја што кажав во дозволете? Значи, во Струга, при мојата кандидатура за председател на држава, на конвенцијата, каде што седеше Мицковски упрв ред, кажав, ако победам за председател, не подпишувам ни еден закон, не подпишувам ни еден указ, се ќе блокирам додека да има нови предвремени избори. Нека искочат они, нека ги блокираат, ако се доследни, значи, јас само сакам да кажам дека лажат. Ако се доследни, ако ги блокираат сите совети, они ќе предизвикаат како локална криза, така државна и политичка криза и нека додат на власт дека докажат дека на вистина се против тоа. Но не се, за жал не се. Па тамо се такмичија, се трка градоначалниците да кажат дека Северна е реалност. Така е. Значи во два дена, три дена така е. Се изменија како на филмска лента градоначалници на ВМРО да помене по телевизијата да кажат дека Северна е реалност и дека тие ја почитуваат. Значи, лажат? Тоа значи дека 4 години да. Го манипулирале членството и граѓаните на Република Македонија. И во два дена целата таа манипулација се сруши ко кулот карти. Да. И тоа се случи во Република Македонија. Да. Е, сега, ја не сум виновен, Васко, ама, Петро, што има идиоти што утре ќе, односно сега ќе коментираат емисијата и ќе викаат дека ја и ти сме предавници. Ама не, Петровски. И, I don't care. Секој да. Кој малце размислува со своја глава, треба само да ја види снимката како Данијела Арсовска дојде во штабот на ВМРО да помане. Со свирачи или трубачи кои свират песната Бела Чао. Бела Чао е символ на отпорот на Бранко, значи символ е на италијанските партизани и така натаму. Партизанска левичарска песна. Песна, да. Но во последните 10 години таа стана символ на отпорот на Бранко Црвенковски. Чегевара. Значи две личности се врзува за Бела Чао, Бранко Црвенковски и Наташа Сава. Да. Наташ Сава, која е најблиска соработничка на Јордан Норца Камчев. А да не со се вржуваат и со Данела? Па јас мислам дека пораката на Бела Чао на Данела е порака на Наташа Сава од ВМРО ДПМН до Христијан Мицковски. Како стојат работите? Ние победивме на изборите. Точно. Ке направиш влада и ке го ослободиш Норца Камчев. Не. Тоа е... Ја поинако мислам. Ајде, што мислите ви? Значи има логика ова, но јас мислам поинако. Јас мислам дека во моментов во ДПМН и Белата палата се одвива една голема битка меѓу фракции на Груевски и на Бранко. Вие добро знаете дека Груевски го пензионираше Бранко, а Бранко таков како што е не заборава такви работи и сега се обидува да му врати. И битката внатре поприма сериозни димензии за тоа кој ќе доминира. А Мицковски беше принуден да го избере потегот да
проба по секоја цена да направи влада, иако знаеше дека нема 61. Јас сум убеден дека он знаеше дека нема 61. Тоа е единствениот можен потек што можеше он да го направи пред обидот за маргинализација која што ќе му ја направи или едната, или другата структура, или двете заедно. Петровски. Мада, он е експонент на бранковата структура. Вите, Петровски, сад. Мицковски знаеше дека ќе биде направено ново мнозинство од СДСМ. Да, тоа е точно. Значи, бидејќи знаеше дека ќе биде направено... Само Мицковски сите ние знаевме дека... Дека се преговара со Африм Гаши, се преговара со одредни структури, дека во рамки на БЕСА, без разлика што победи било од Касами, мнозинството пратеници се наклоните кон СДСМ. Дека има пратеници од ВМРО ДПМНЕ, некои се купени. И тоа е точно. И кои се спијачи од ВМРО ДПМНЕ. И тоа е точно. И мислам дека 4 или 5 пратеници не беа извадени на површина и ќе беа искористени ако овој сега од БЕСА случајно се појавеше и гласаше. Притоа има информации дека вечерта пред гласањето имал средба со холандскиот премиер. А Бранко Славел. Бранко Славел. Луѓето на Бранко Славеја во Охрид, Славеја во Дебрца, Славеја во други градови, дека Бранко ќе обезбеди ке барем 5 или 10, 10 пратеници, да, со Мицковски, дека 5 или 10 пратеници. Како е сега мене, не ми е јасно тоа. А мислеше дека ќе изгледа... Нели беше Бранко Црвенковски архетип на непријател на ВМРО ДПМНЕ? Петровски. Нели беше Бранко Црвенковски тој што е направил приватизацијата? Луѓето од Дубло. Нели остави 300.000 луѓе на улица? Луѓето од Дубло. А па сие века ги срушивме овие што не ги оставија луѓето на улица. А со, нив ќе прави влада. Со нив ми гласови. Па него Перока ми каза, ми каза, му водеше кампања на Бранко Црвенковски на 17 октомври народот ќе земи судбината во свои раце. А тоа е најцрниот датум жигосан во историјата. А на Данила која водеше кампањата? Па братот Нигор Ивановски шеф. А како се тоа? Случајно ли е тоа? Данило Парски беше шеф на пиар тимот, така барем нели збора дека Танело Парски. Чири луѓе се тие. Беше кај беше Тања, Тања каде беше кога беше Бранко председател? Порт парол му беше на Бранко Црвенковски. Па како е сега тоа, случајно ли е? И Шема, и Бранко, и Тања. Случајно ли се тие луѓе? Кумот на Шема, Виктор Камнар, беше во штабот на Дена Варсовска. На стари години му текне на Виктор Камнар да биде конница и со ова конјаницата од да. Од Драчево или значи, од Горно Лисиче доди за 2 август. Значи сите ние треба Пандов, да се сложиме дека се тоа било случајно. Нема, не е случајно. Тоа случајно се случило. Да, да. И се оние доаѓаат, немајте, доаѓаат од Дувло и ме напаѓаат мене дека јас сум имал нешто против Бранко Црвенковски. ВМРО ДПМНЕ сега е во операција на одбрана на ликот и делото на Бранко Црвенковски. Па некој тоа да ми окажуваше. Ја немаше да верувам. Пред 3, пред 4 години јас тоа немаше да верувам. Бранко Црвенковски е архетип на непријател на ВМРО ДПМНЕ. Погледнете го начинот на гестикулација на Мицковски. Говорот на Мицковски, викањето тамо на... Кого имитира? Па тоа го имитира Бранко Црвенковски. Тоа било кој аналитичар со скромни аналитички можности ќе го види. Не ви треба некоја екстремна интелигенција за да може тоа да го видите. Се сложам. Че Бранко Црвенковски вас на голема врата ви влезе во Белата палата. Ама не сега. Во измирате неколку години. Че Бранко Црвенковски си влезе во Валандово. Мицковски е негов кандидат. Негово дете. Да. Нашо дете. Значи не е сега. Бранко сега само го завзема полниот капацитет. Инаку пенетрацијата на Бранко е низ Валандово. И сега Мицковски, бидејќи знаеше дека ќе биде направено ново мнозинство, да. Мораше на ура и на сила да се обиди да направи нова влада. А што кажа пред да отиде на операција на вадење на онај од грбот негов? Рече дека не се чуди ако од утре се зголеми спротивното, значи, да, мнозинството кое што го има владата. Тоа е затоа што знае што се случува реално, меѓутоа ја користи булументата негова за манипулација на граѓаните. И им вика дека он прави мнозинство. Па колку луѓе сменија профилни фотографии изминатија 10 дена? Слава ја победа. Да. Се заканува. Да. Излегува дупки кај што беа 4 години. Да. Ги немаше никаде. Да. Ке колат, ке палат, ке бесат и така натаму. И притоку им кажувавме, дечки, ве манипулира. Победи со 290.000 гласови. Така. Со најлош резултат во историјата на ВМРО ДПМНЕ. Да. Лјупчо Георгиевски паѓа од власт 98 година со 312.000 гласови. Никола Гројски победува на изборите 2006 со 304, притоа 56 или 58.000 му зима ВМРО Народна на Лјупчо Георгиевски. Да. Ово е убедливо, каде што овде ниједен глас фира, гледате, сите се ставени во функција на Христа Мицковски. Смирени, умирени. Смирени, намирени, подмирени. Кај заврши овие лажни профили? Чичко Стоилко, Леви Штраус, па нели вие бевте
тој што ги води тие профили? Нели вас ве обвинува дека ги водите 15 лажни или 20 лажни профили? Значи, повторно ќе кажам, кажав тука во емисија, тоа се профили кои што најверојатно ги контролираше некој од вистинската мери од коалиција, некој што беше таму. Ја знам и имиња, меѓутоа не е пригодно. Педниот беше комшија. Проблемот е што ги снема тие профили кога они влегува во Белата палата. Кога се договорија. Но остана стигмата и обвинувањето дека се тоа мои профили, а не се. Напаѓени бевте за тоа. Не само што бев напаѓан, мојот живот беше доведен во прашање. Ајде, господине Петровски, можеме ли да го отвориме тоа прашање? Може, како не. Јас го знам. Вие ме замоливте да не го отвараме тоа прашање 2 или 3 месеци. Да. Да не се направи одредена фама пред изборите. Да. Да не се процени дека нешто се прави на. Не сакав да зимам товар врз мене. Апсолутно. Значи, некаде во текот на летото, всушност, во три фази можеме да го дефинираме процесот. Првиот е некаде 2018 година. Пред парламент. Пред парламентот. Првиот обид за ваша физичка елиминација или физички напад на Филип Петровски се случува пред македонскиот парламент 2018 година. Тоа е вториот ден од подпишувањето на договорот во Преспа. Првиот ден или на нападнаа со солзавци. И јас имав неколку видео обраќања кои што имаа по 150-200 000 прегледи на Facebook. Каде што прашав јавно каде е Мицковски, пошто Мицковски се шеташе по широкиот сокак тогаш и правеше договорена амортизација на членството да не избувне судир пред парламентот, а јас лично мислев дека треба да избие судир. И овој се што повикува пасијев на радикализација, бидејќи нели бил против Преспа, тоаш го немаше пред парламент. Требаше да бидат и Мицковски и Апасиев пред парламентот, за да се сруши тој договор, доколку на вистина беа искрени дека не треба се смени името. Е сега, тој ден помина кој што помина. И тој ден имав напад. Меѓутоа, кулминацијата на нападот се случи утре дента, кога на мене тргна повеќе луѓе, за кои што ти, а и јас, а и комшо, умеѓу време знаеме кој човек, комши, на кој човек му е нарачано да ме нападне. Се стретнахме со човекот. И човекот ти потврди дека нарачката е лично од Христијан Мицковски. Така е. Значи му е кажано да ме нападнат и по секоја цена да ме тргнат од Бина. Јас не сакав да го снимам тој интервју. Дечкото беше подготвен да кажи, во камери. Тоа кажеме на суд. Да, беше нека подготвен. Отвори оваа држава истрага. Дека беше подготвен да го кажи. Јас не сакав да го изложувам детето или момчето на одредени непријатности, да му се закарнува. Затоа што неќе му биде животот загрозен. Загрозе. И може да го утепаат. Значи, ја велам така, повикувам. Јавно кажа дека од нарачката од кого дошла? Дошла. Нарачка да удрат на мене. Да удрат на вас. И они удрија на мене. Само имаше еден проблем. Ја имав луѓе околу мене. Они беа 5-6 души со водач, и тоа моите луѓе, кои што се грижаа за мојата безбедност, застанаа пред нив и не дојде до сериозна ескалација, ќе изеа ќутек, пошто имаше многу луѓе. Меѓутоа имаше опред. Јас се определив да нема ескалација и се тргнав. Зошто? Затоа што не сакав да дојде до пресметка меѓу македонци со македонци на македонски протест против промена на името и си отидов. Меѓутоа, тука тоа момче рече дека он има за задача по секоја цена да ме спречи да се качам на Бина. Задачата му е дал Христијан Мицковски. Ја го предизвикувам Мицковски. Он нема да прифати. Он ќе прави пиар варијанти да избег. Масно ткиво. Да, ќе вади масни ткива. Која сака да разговара, он овде, кај сака. Пет новинари нека земаме емисијата да биде во живо. Да му кажам некои работи, како ја води партијата у пропаст. Со тоа и државата. Мене не ме интересира партијата. Петровски. Првиот напад. Јаме втор напад во текот на летото. Да. Кај што ве ми се јавувате вечерта, јас викам, ај да видиме каде прво ќе биде објавено. Да. Дали воопшто ќе биде објавено. Да. И објавено на Инфомакс. Да. Значи, тоа се случува во Дебар Мало. Значи, оваа година, за разлика од тој напад во 2018, се случија два напади. Два пати сум нападнат од грб. Првиот од маскирани луѓе. Значи, маска, капуљача, маска, се комплет. Првиот напад е во Дебар Мало и нападачите
напаѓачот бега, меѓутоа тоа без да го пријавам во полиција поминува, затоа што мислев дека треба да видиме кој ќе се отвори. Иако морам да потврдам дека имаше контролор на Мицковски, имаше луѓе контролори, и тоа се појави во Инфомакс. Наредниот ден веќе се објави во Инфомакс. Да, се појави во Инфомакс. Дека Филип Петровски ми се јави новинари, јас тоа одредена кафана во Дебар Мала. Да, да, има и сведоци. Вие сте на прослава. 10 сведоци има. Вие сте на прослава на рогенден, излегувате надвор, да. Зборувате на мобилен телефон. Јас зборев на телефон, удрен сум од грб, кукавички, што може да предизвика сериозни. Значи ви удират. Сериозни повреди. Во сокачувки се. Во момент кога моите луѓе тргаат, штикла да бегаат. И тоа беше еден, ајде да речам, бенигнен напад, кој што пројде како што пројде. Тоа е вториот напад. И има трет. И има трет напад. Третиот напад го карактеризирам како обид за убиство. Во најмала рака е со тешки телесни повреди, зашто постои, сум обезбедил медицинска документација, и случајот е заведен у полиција. Меѓутоа, каде е заведен и како е работен, јас нема да кажам. Случајот е одобрен од обвинител. Сеја ќе побарам. Обидот за убиство врз мене да биде процесиран со сериозност од државата, бидејќи нити должам на некој нешто, нити сум поврзан со подземје, само кажувам политички ставови. Обидот за убиство, сега ќе кажам неколку детали, бидејќи има и сведоци, и нападјачот сакам добро да ме чуе. Знам дека е полицаец, знам дека припаѓа на елитните единици, и он и другиот нападјач, и ќе го препознам и ќе го најдам. Но не е моја работа јас да го најдам. Треба да го најде државата. Бидејќи Васко, скоро 30 години се занимавам со политика, коментирам. Бев и во војната 2001. Сум зборал се што мислам дека треба да се збори за да биде народот информиран. Сум ги нападел и албанците. Сум се расправал и во парламент. Никој не се дрзнал да посегне по мојот живот. Јас имав среќна околност што кога ме удри од позади, со мене имаше човек кој што у делот секунда ме предупреди да не биде со фатални последици. Оти добро знаеш, ако дојде до несвестување, при падот може да се случи како што се случи со она момче што загина кога беше удрено од специјалец. Мартин Нешковски, мислам. Мартин Нешковски. Значи, он загинува секундарно кога паѓа со главата удира во земја. Видов јас фотографите како ви изгледате после тој напад. Да. Вчера, а и тогаш, отидовме на лице место да видиме, да направиме реконструкција на настанот. Да. Тоа е во општина Карпош. Да. Во близината на Веро. Таму има преку 50 камери. Се случува некаде летото околу полнок. Да. Кога нема полициски час, кога не е карантин, има доста луѓе. Ми покажавте по кој улици избега луѓето. Значи тоа мора да има траги. Мора да има евиденција, значи не може тоа да помини незабележливо што се вели. Да. И некој ве чекал пола час или 30 минути, знаејќи дека колата ви е тамо на тој паркинг паркирана. До колата стојат. Стоја до колата и ве чека да дојдете. Да. И физички ве напаѓат. Да. Човекот кој со вас, не спомнуваме дали маска или женско, не е битно, да. Трча по него, сака да му ја трни маската. Да, па затоа избега. Затоа бега за да не му се дозволи. Сеќе ти кажам, значи постојат снимки, еден куп Цединја, Толкав. Ја ги видов снимките. Значи оваа држава има начин да најде. Па кога сакаш кога за 27 април да ги најде сите. Како ги најдо? Вратија се назад, поврза. Може да се види. Со форензика ги поврза кој е нападјач без маска, без маска до нападјач со маска. Во мојот случај луѓето што ме напаѓаат, двајцата, мене ми е колата паркирана кај Веро, каде што има камери. Меѓутоа, јас сум пешки во центар. Ја движам пешки, суште една особа со мене, до мојата кола. Улицата е осветлена. Ми се движат од Партизанска. Мене во... паралелно, значи. Луѓето што полиција го истражуваат случајот, ја нема да ги кажам кои се. Нека најде државата што се случува. Бидејќи оваа држава е швајцарско сирење. Луѓето што ме напаѓаат, доаѓаат половина час пред да се појавам јас до колата.
и стоја тачно во агол, каде што не може камерата да ги фати освен нозете. 5 минути пред да дојдам, доаѓа точно до колата, меѓутоа од едната страна до другата страна кај што се движат, има празен простор, каде што они кои поменуваат може да им се видат фаците. Тој дел во снимката го нема. Кај полицијата? Да. Некој го трна. Објаснувањето што ми е дадено, кое што ја не го прифаќам, е дека при транспортот, односно преносот од хард дискот на CD, се случило да се компресира видеото и да го нема тој дел. Токму на тоа место. Да. Петровски? Јас мислам дека се работи за обид за покривање на полицаец. Вејте, Петровски. Ева, значи, но, то Васко, беше... ти знаеш, јас сум возрастен човек и сериозен човек. То беше... Ова е сериозно обвинување од моја страна. Има обвинител кој што работи на случајот. Јас имам и приватна истрага. Ја ќе го најдам човекот. Може би и го знам. Еве државата да ме повика. Знаеш ли зошто? Затоа што ако се класифицира... На кого се сомневате? Ви кажав дека тој е полицаец. Кој би дал нарачка? Па да не бидат слични луѓето што се умешани и во... Првиот и во, и во... Настаните проблемите во Делчево. Настаните 27 април. Една конјуктура се појавува како миле цело време. Само уште нешто да кажем. Ајде. Да бидеме јасни. Чи типот кој мене ме напаѓа, ја успевам да се одбранам. Он е као киклоп, не може да влезе низ врата. Меѓутоа, мојот човекот што е со мене, се трга да му ја симне маската. И затоа он почнува да бега. Затоа што знае дека ако има случај, и ако го идентификуваме, со тешка телесна повреда е 5 години затвор. И сакам да знае дека треба да оди во затвор. Обид за убиство? Не, тешка телесна повреда е 5 години. Обид за убиство е повеќе. Така е. Јас мислам дека врз мене е направен обид за убиство. Беше генерална... Нека докаже обвинителството дека не е така. Тоа беше генерална проба. Да. Да се замолчат сите кои размислуваат различно од нив. Или да ме купат преку Мите Лимонада. Прво да и мене и тебе. Прво да ве нападнат. Не сум на продажба. Да ве исплашат. И не се плашам. И само неколку дена после нападот, доаѓа понудата. Да. Тоа се случува јули месец. Да. А понудата некаде почетокот на август. За жал, да. Си имаме ние. Ова ли е македонската политика? Си имаме и да. Сметки од Катарини, кога сме били, како сме биле. Значи се чувам. Ја чувам преписката и со полицијата. Јас чувам се Мите Лимонада што ми напишал. Сите разговори, јас си ги документирам. За утре некоја будала да не ми речи, ти вака си кажал, може ли ја да или прашам? Ти вака си кажал. Ти си водител, ама јас да прашам. Ајде. Со што сум ја човек на заев? Ја мислам дека го немате заев видено живот. Никад. Ја не го познавам човекот. Па ама утре ќе бидам, односно сега, кога ќе се емитува емисијата, јас ќе бидам прогласен за човек на заев, како што ме прогласуваат од Дувло постојано. Не, вака, тие што имаат увид, односно што добиваат инструкции преку фолдерот за ширење на дезинформација. Главната теза е дека јас и вие во емисија сме кажале дека Мицковски е човек на заев и дека никош нема да победи на избори. И на вистина, ако не се случеше ваква хибридна операција, да. Ако не се вклучеше Бранко Церенковски во целата операција... Нови избори не победи Мицковски... Изгуби Заев. Изгуби Заев. Заев е намален резултатот. И добро што изгубил. Творят, да видиме малку разномисли. Па и тоа е демократија. Еве, видовме малку... Тоа е демократија. Ама сега видовме ние демаскирање. Како ВМРО ќе ја практицира власта? Демаскирање на... Како реално сега одеднаш... Па нели ли оној Зијадин Села? Нели тој човек вика дека треба Македонија да биде кантонизирана и бинационална дека држава. Дека е артифицијална нација. Нели му сметало химната? Па сеќавате на изјавата... Знамето. Сеќавате на изјавата Никола Груевски. Дека поради радикалните изјави на Зијадин Села, незадоволните и иритирани членови, симпатизери или луѓе кои протестирале на 27-ми, токму го нападнале Зијадин Села. Епа, како кој се спојаш... Кој е тој Штохолмски синдром? Не е Штохолмски синдром. Некој ги спојил. Прашањето е кој ги спои. Може само да ги спои некој кој што сака втор Афганистан. Намерно го спомнувам втор Афганистан, бидејќи овие луѓе нити имаат капацитет да срушат власт, нити имаат идеолошки премиси кои што може да ги спојат. Значи ги споило нешто друго. Петровски, што ги споило? Петровски, вие сфаќате дека во четвртокот сега на 11 ноември
Трябваше да се случи реприза на 27 април миналата година. Аз да. А другите сваќат ли? Не, не сваќат. И гледате како им ја оставија сама пленарната сала. Сами да одлучуват. Сами да се борат. Со торби носеа пари да врбуват и да купуват пратеници. И одеднаш тие се невини, тие се бела рада, а овој пратеник од беса бил купен и бил киднапиран. И прито го исклучуват од партија. Но човекот си кажа дека не е киднапиран. Внимајте, значи, тезата прва е дека е киднапиран. Да. Значи само неколку сати после таа теза дека е киднапиран. Дали е тоа лага? Да, тоа е лага. Тоа е лага. Значи ширење на дезинформација. Абсолютно. И сеење на страв меѓу граѓанството. Втора работа. Македонскиот устав гарантира слобода на работење и изразување на македонските пратеници. Значи може кој сака што сака да прави. Човек е избран да биде македонски пратеник на листа на коалиција предводена од СДСМ. Не на листа од коалиција предводена од ВМРО да тоа не му сметаше на Мицкоски. На Мицкоски. Ако купи. Значи Мицкоски можеше да купи три пратеника во наводници да. Од коалицијата на БЕСа, бидејќи се сеќавате на ланските тези. Да не се пратениците на БЕСа и гласовите на БЕСа, тој победил на изборите. Што направи сега ги купи пратениците на БЕСа? Ама тоа е демократија вие кога ќе купувате пратеници. Ако пратеник нема да сака тоа да не гласа, е тогаш тоа е диктатура, режим, хунта, која треба да се руши преку улица. Да, ама ја имам сознание дека тој пратеник се сретнал со премиерот на Холандија. И што правиме сега? И нешто таму му е кажано. Мислам дека не е доволно јасна улогата на Холандија во овој случај. И напорот кој што го направи нивниот премиер да дојде тука. Они, како што рековме, се замена во трилингот во Европа што ќе доминира новата сега, тројка. Место Британија. Што значи дека во новата тројка имаат многу големо значење. И значи дека они се тие што ја праќаат пораката на Британија, како и на Вашингтон. Па е, Бојко Борисов излезе и на интервју, два дена дека пред изборите, биде, вели Бугарија ќе биде принудена, пострамотена. Како им вели на Бугарите, вие не слушате што кажа Еммануел Макрон, и вие не слушате што кажува Марк Руте. Госпомна Руте дека бил во Скопје. И дека Бугарија ќе биде уцената со финансиски инструменти. Ама тоа значи дека на Борисов му е јасно што се случува. Апсолутно. На овој пратеникот му е јасно што се случува. На Мицковски му е јасно што се случува. Ако му е на Мицковски јасно што се случува, тоа што ја лаже. Не. Ги лаже членовите и јавността. Да, ги лаже, но има земјано облигации кон многу луѓе. Ама на другата страна. На другата страна на реката. На другата тоа страна. Е суштината. На другата страна. Ние во моментот не дели едно драматична, турбулентна, да, парза, дали ке биде, лабока, матна река. Шести пат ке повторам. Втора, Афганистан. Ја немам ништо против ако сме ние за Москва, или за Пекинг, или за Анкара, или за сите заедно. И тоа не избори да го одлучиме. Не да си го кажеме. Така е. Дај да си кажеме. Ако не гласат. Или не кеме НАТО, сакаме ова. Може сакаме да бидеме неутрална држава. Може сакаме Јосип Броз Тито. Сакаме да бидеме Швајцарија на Балканите. Спорно. Ма не е спорно. Ама тоа. Треба да го кажеме. Треба некој да го гласа. Не е дозволено да, се лаже членството. Да се доведува во заблуда. Да се манипулира. Да. Српскиот свет, рускиот свет, турскиот свет да ни определуваат што ќе се случува во Република Македонија. За жал определуваат. И варијантата е размена на територија, формирање на голема Србија и голема Албанија на штета на интересите на Грција и Бугарија. А се разбира за земање на животниот простор на македонците. И тоа никој не го кажува. Сите они играат игранки, нечиви, за да дојдат на власт, се користат со недозволени финансии, користат подземје за да речам слободно и ликвидација на своите неистомисленици. Зошто? За да дојат на власт. Они не користат све ова за да му помогнат на народот. Па те се уште се присутни во власта. Посебно безбедносни полициски структури. Па вие гледате оние несреќен, она несреќна мечка која оди и ги брка работниците кои работат на галијата. И вели Петреши Легов изгуби, мрждаве нема. Не важи сега одлуката, не важи сега законот. Значи во две недели покажа како ќе ја практицират власта. Власта ќе земат во своја раце, ќе се однесат ковбојски. На декларативно ниво. На која? На декларативно ниво ќе ги лажат дека која магистрала? Северна. Каде одиме?
Што правиме ние? Не, не, ние го имаме промашено правецо. Што правиме ние? Ни една порака вие немате излечено. Окей. Ва мора да помене заглавило на настаните 27 април. Меѓуто сега сака да се прати порака дека настаните 27 април не биле направени. Дека ВМРО не стоел позади тие настани. Туку луѓето кои тогаш ја узурпирале власта и сега на узурпаторски начин сакале да задржат власта. Тоа е пораката на ова што се гласаше во четвртокот. И може да дојат уште 1000 луѓе да плюкат и да навредуват. Тоа е суштината. Дали ќе се соочат со реалноста денес? Дали ќе се соочат за еден месец? Или за една година? Небитно. Луѓето кои го направија 27 април, сака да го направат или да направат промената на власта на 11 ноември по истото сценарио со кој беше направено. Што не влегуваше се внатре? Јавна тајна е дека Талат Џафери немаше 61 на изборот. Ама беше поздравен од тие што ги збориме за наши стратешки партнери. Што го чека умериот тоа гласање, која гласаше Шилегов со две раце, се сеќаваме? Така. Да не бидеме со кусо пометење. Што не влегува 60, ќе кажа 61 бевме? Вите. Што не ја преземе власт? Меѓународната зеница. Зошто не ја преземе власт? Меѓународната зеница нема реакција. Нема реакција бидејќи ако реагираше меѓународната зеница и го поздравеше гласањето за власта, Мосфо ќе можеше да рече ние тоа ќе го направиме на било која друга територија или место на Европската унија или во Европа или на Европскиот континент. Не, доволно е тука. Тука е доволно, затоа доволно е не тука, беше цела артилерија извадена. Така е. Доволно е тука од проста причина што зборуваме за можен распад на Босна, на Косово и на Македонија. И во една перверзна разврска, можниот распад на Косово, Македонија и Босна и одговара и на Хрватска, и на Србија, и на Албанија. Не ја одговара на Европа, на Брисел, и не им одговара на американците. Русите га еле има. Бидејќи историски, ја знам многу, многу мина од панславизмот ќе се навредат. Историски, првата карта за поделба на Македонија, тоа сум го кажал тука во емисија, е нацртана после 1878 година и пропаѓањето на проектот за Сан-Стефанска Бугарија, кој што исто проект на Русија. Значи, која пропаѓа тој проект, под закана на Англија, Британија и Австро-Унгарија со директна војна отварање против Москва и која се враќа Македонија во рамките после 3 месеци на Отоманското царство и тој Берлински конгрес каде што како во Охридскиот рамковен договор се запишани новите права за рајата, кои што никогаш не се испроведени и затоа е оформено ВМРО во 1893 година, практично се почнува со варијантите за поделба на Македонија. Тие варијанти до ден денеска не се затворени. И што е предлогот на Јанша? Нели е понатамошно делење? Предлогот на Јанша содржи 3 или 4 работи. Нели е делење? Босна се дели. Епа. Косово се дели. Епа. Македонија да се дели. Епа. И Никола... Нели не е он стратешки партнер? И Никола Гуриевски. Нели десница на ВМРО? И Никола Гуриевски се врати на бел конј во Република Македонија. Како, каде? Што ќе у Скопје енклава? Кај ќе се враќа? Че Никола Гуриевски се врати на бел конј. Операцијата Конски, операцијата сериозен проблем. Операцијата Конски скок. Е Никола Гуриевски се врати на изборите 2024 година. И тоа само слеп човек не го гледа. Тоа само човек кој не сака да ги види реалните работи и реалните процеси не го гледа. Притоа не вика во Македонија Путин, само да се надоврзам, туку вика на македонски земји, не земја, земји. Притоа темата Македонија во Византија е Едрене. Тама е македонската кула. Секој што оди во Едрене, во центарот на Едрене, ќе види македонската кула. Тракија ги... Земите тракиски ја третират као македонски земји. Мислам и тоа е дел на историјата која нас не даваат некоја шашава, некоја фризирана историја да учиме. Ние требаме многу не... погрешна, намерно погрешна историја да учиме. Оној што не ја познава историјата, осуден е да ја повторува. И ние и да го манипулират, сме вратени, и да го манипулират. Во прво одделение сме вратени. Петровски, се вратиме на обидот за вашо физичко елиминирање, елиминација. За среќа неуспешен. За среќа неуспешен. Велите има обвинител, велите има истрага, сте прелеви во МВР. Да. И три месеци нема никаков резултат. Не. Тоа може да е единствено затоа што тврдам дека се работи за полицаец. Тоа се сериозни обвинувања. Да. Барам да ме викне обвинителот и да му кажам
што све имам како сознание во меѓувреме од мојата приватна истрага. Мислите дека јавноста ќе свати за каква операција станува збор во Република Македонија? Не. Но нарачателите ќе сватат. Дека знам. Нарачателите ќе сватат. И Мицковски, и Груевски ќе сватат. Дека знам со што све се служат. На таа средба ке Митко Јанчев. Да. Митко Јанчев сака да ми го даде телефонот да се слушните со Никола Груевски. И Никола Груевски одбива. Да. И вели до некоја следна прилика, кога во некоја емисија ке ме критикува, мислеќи на мисите ке мене. Да. Че Никола Груевски не сакаше ни телефон. Ни телефонски се слушате. Нити пак јас сакав. Притоа на таа среда тој директно и на Вица Заев му се влоше. Тој сакаше да манифестира дека е човек кој може да ги поврзи двете структури. Да. На последната средба ни каже дека веднаш после нас ќе оди на разговор со Илија Гечев, дека го чекат Илија Гечев од Диген Кавадраци и Хари Костов. Јас слушнав дека сега за тоа му е Мицко лют на него, пошто он му ветил дека ќе му обезбеди неколку пратеници од СДС за буткање на владата. Што он е многу лесен на ветување. Ветува се. Ветува, меѓутоа без крчмарот, односно меѓународната заедница. Очигледно дека меѓународната заедница свати која операција. Во последен момент сватија. Свати која операција. Затоа го пратија Руте. Затоа Руте дојде. Во последен момент они сватија дека овде се отвора Афганистан во срцето на Европа. И при тоа не е посет од типот на оние посети кои беа пред референдумот. Кај што не охрабруваат нешто да направиме, да смениме. Ова беше посета која гаснење на пожар. Да, која требаше да направи денеж контрол, да исконтролира штетата. Гаснење на пожар. На пожарот. И го изгасна. И го изгасна пожарот. И жал ми е што нечиви илузии се разбиени. Жал ми е што беше доведено во заблуда членството дека се прави влада. И жал ми е што овие работи се кријат од нашите честни членови, кои што ги има многу. Многу пари се дадова целата ова операција. Да. Горе-доле сме некаде 5 крат на емисијата. Да. Многу пари се дадова ова операција. И то точно се гледаше на теренот дека ВМРО-ДПМНЕ како опозиција има многу повеќе пари од ВМРО-ДПМНЕ 2017 или 2016 година. Да. Што му бе пари и пари дава. Значи, некој инвестирал во целиот овој проект. Во целиот овој проект, кој всушност финалето требаше да го направи не со рекомпонирање на власта во Република Македонија, туку со втора Афганистан во срцето на Европа. Да. Притоа во земја која е членка на НАТО. Да, за да се покаже дека НАТО е неуспешен проект. Завршена приказка. Капут. Да. И затоа мислам дека сега ќе ги изнервираат американците до даска. Притоа оставка на премиер. Да. Една несмасна оставка. На лидерска, на премиерска функција. Ма треба да си оди Заев. Значи, да не се разбереме погрешно. Заев треба да си оди. И треба да се реформира и СДСМ и ВМРО. Тоа не е ништо спорно во рамките на партиско делување. На демократски процеси. Но тоа го нема овдека. Ово е циркус за без пари. Ово е циркус за без пари. Каде што најмалку се мисли на народот. Е, сега мислам дека ги изнервира американците. Ја не знам колку е сега империја Америка, каква што се представува и проектира каква што сака да биде. Меѓутоа, знаете дека раното животно е најопасно. Со доаѓање на Кристофер Хил, кој треба да дојде да биде амбасадор во Белград, всушност се расчисто со целата структура на Филип Рикер во Република Македонија. Се покажува дека дел од амбасадорите кои биле тука во регионот биле неуспешни и дека ќе треба да бидат контролирани од еден човек кој е дипломат, тешкаш. Булдожер. Булдожер кариера. Значи, да. Линијата на Ричард Холбрук, линијата на Викторија Нулан. Највисоката линија во State Department. Во State Department. Најтешката. Најтешката. При одредена развраска, ако победеше Хилари Клинтон. Они решават Кореја, решават. Па тој беше амбасадор во Северна Кореја. Го решаваше корејското прашање. Така е. Беше амбасадор во Ирак. Така е. Кај што требаше... Значи, гледате, три невралгични точни беа. Едната беше Афганистан, втората е Ирак и третата е тука, Западен Балкан, Република Македонија. И Западен Балкан, да. За жал, така ни се паднало. Така ни е среќата. Така ни се паднало. Не мислам дека може да се смени нешто. Тешко ќе им биде да ја тргнат Македонија од овој курс. Ја мислев искрено и пак ја повторам, значи јас сум си консистентен во своите ставови, дека на Македонија повеќе и треба Европска Унија отколку НАТО. Ние сме нагурани во НАТО. Од тој процес немам информации дека некоја држава излегла.
За нас е побитна економската разврска, да бидеме дел од европскиот пазар, за да можеме да преживееме, да живееме нормално. Тоа за сега го немаме, меѓутоа мислам дека им се упалија сите аларми на Европска Унија, дека овде се дешава циркус на јужното крило на НАТО, што Грција го соопшти уште пред 5-6 месеци. Преку Катимерини. Да, дека е нападнато јужното крило со на НАТО. Со бугарското вето. Се почнуло со бугарското вето. Да, и влијанието врз Москва. Бугарски структури од страна на Москва. Така е. Значи, мислам, нема потреба Петроски, повеќе да збориме. Уште две работи, ајде. Уште две прашања. Она фотографија во собранието, која беше објавена, нова влада, да. Тамо доминираше прекуристот на Виктор Орбан, да. Александар Николовски. Да. Мицковски беше како гостин. Мицковски беше тамо донесен. Да. Па ги немаше другите лидери? Ги немаше другите лидери. Зијаден села, алијас Ерик Робертс, го така, немаше. Така, го немаше ни било Касами. Да. Данела Арсовска, да, е почесен конзул на Унгарија во Република Македонија. Да. Тимчо Муцунски е личен пријател фамилијата со Никола Груевски. Знаете, се разигрува... А со Црвенковски? И со Црвенковски. Два пати, од двете структури, татко му е праќан. Да. Висока структура на, да, Савезно министра со инострани послови. Со... Едва е вратен во Македонија, 30 години. Меѓу последните. Да, мене ме чекаше во Њујорк. Тој ме дочека во Њујорк. Па да, он го отвори конзулатот во Њујорк. Така е, вие братен од Бранко. Вие Бранко добро знаете дека конзулите ги праќа владата. Така е. Е, па он беше пратен од Бранко. Треба да знае овој народ. Од Бранко Црвенковски. Да, од Бранко Црвенковски. И целата оваа групација. Кој ќе каже некој дека некој дете е школувано во странство. Заборава да каже од наши пари. Кој ќе се школува некој во странство, како што се школувале, да речеме, солунските гемиџии, од парите на нивните родители, кои што бира чорбаджи, е тоаш признавам дека е школувам во странство. Ако ќе се каже дека му е билдано лично CV со пари на овој народ, ја тоа не го прифаќам. Како школување во странство. Туку го обзнанувам како проект на службите за имплементација на и контрола на целата држава на и нашиот народ. Нашо дете. Да. Воопшто на аеродром, имаме поранешната касарна на Јана или на Рама, са ноги воопште на аеродром. Да. 35 згради ке се градат на локација на таа касарна. Можете да предпоставите таа градежна мафија колку е заинтересирана да победи да ги добие тие локации, тоа едно. Животно. Животно заинтересирана. Маријан Цветковски беше во вашето председателство, ако не се лажам. Мој подпредседател. Беше ваш подпредседател. Да. Вие го правите клучна фигура. На Агенција за спорт и млади во време на Лјупчо Ѓоргиевски, генерален директор на МРТВ во време на Никола Груевски, да, човек кој со Хари Вулгаракес го прави курир и процесот на куриризација по налог, да, на ВМРО. Сме зборува за таа шема, да, како функционира. Тие се во другите интервјуа. Тие се вклучени во кампањата. Да, точно. На малиот Тимчо Муцунски. Да. Сите кои живеевме во аеродром, ја гледавме структурата на Завиша филм, која е вклучена во кампањата на Тимчо Муцунски. Одредено криминално милие кој е вклучено во кампањата. Исто и ке Стефче Јакимовски. Значи, тие луѓе сега всушност ни покажува дека се враќат. Okay. Не дека не се демонтирани. Okay. Okay. Вас ве тепаат. Значи, тие... Не, мене не ме тепаат. Мене ме нападјат од грб со обид за убиство. Тепање е друга работа. Се согласувам. Јас сум за тепање. Се согласувам. Нема маш што не поминал 5-6 добри песничења по улици, тие да луѓе... каже дека ме дозволи ми само да ти кажа, ми се повикувам на искуството на градоначалникот на Загреб, што почина. Он така викаше. Добро песничење е мушка работа. Ова е мучка работа. Овие се сите кукавици нападјат од грб. И со маски, за да не ги видам, за да не може да ги гонам. Се надам. Е, ама ќе го најдеме тој. Се надам дека народот... Да го... Се надам дека народот ќе ги свати овие процеси. Таму во ВМРДПМ на исто и СДСМ, во ВМРДПМ ќе случат веројатно некои тектонски процеси. Не верувам дека Мицковски нема да биде избран за лидер, ќе биде избран, тој е победник сега на изборите. И тоа сега има многу победници на изборите. Да. Сите тие ќе сакат тоа да го капитализираат. И Тимчо Муцунски, Данела Арсовска, Александар Николовски. Како Данело отиде кај Тимчо, а не отиде кај Александар во Ѓорче? Значи, или многу и дури им откажа средба на Александар во Ѓорче. Точно се, оние
позадински нитки што се влечат, што се влечат, точно се покажуваат. Не е мој проблем, Васко, што некој не може да ги види. Јас бев тука, гостин во оваа емисија пети пат вечерва, да го кажам тоа што го гледам. Тоа што некој не ќе да го види е негов проблем. Но 650.000 прегледи на тие 4 емисии до сега за мене се доволна индикација дека има луѓе што разбрале што сум зборал. И уште нешто. Спомнавме Ева на Електрани. Да. Првиот брат учет, не еден од директорите на Ева на Електрани. Јавно на Фейсбук ви се сканваше. Точно. Точно. Така? Да. И тоа го заборавме да кажем. Значи, и тоа Васко... напаѓа за лажните профили на Твитер, на... кои се намериот, кои се на комшо, кои се намериот коалиција, кои се однесени се во ВМРО да помене. Јас во оваа мисија вечерва. Они мислат дека поише работи знаеме, отколку што знаеме, или сака да превенира. Не, Васко, види, значи да мога да се пошегуваме на крај. Немам потреба од лажни профили овде кажав работи кои што се опасни по живот. Со име и презиме. Нема зашо да се кријам. Ако се педерчиња, педерчиња се. Извини се на изразот. Да, не се употреба тоа. Ама онлайн сме. Да. Не сме на телевизија. Да. И, еве, нека ми го залепат на мене како стигма. Не ме интересира. Ја кажувам тоа што имам да го кажам јавно, јасно и гласно. Како Филип Петровски, немам потреба се кријам. Се кријат баш тие педерчиња. Под лажни профили што немаат кохонес да кажат што имаат да кажат со име и презиме. Тоа не сум јас. А тие напади тоа се жива смешка. Благодарам. Петровски, беше задоволство. И на мене. Се најдобро. Ова беше мислите во Центар, интервју со Филип Петровски. Кажавме многу работи. Бомба интервју како што ви најавив пред 81-82 минути. Ако ви се допадна емисијата, нова емисија, ново дружење, четвртог во 22 часот, до четвртог во 22 часот. Пријатно вечер, Македонијо, каде и да си.